Дневниот центар за деца со посебни потреби во Валандово доби нов фрижидер како донација од Мио Лазаров, граѓанин на Валандово. Лазаров истакна дека со оваа донација се надева дека ќе ги устреки овие дечиња, но и ќе ги поттикне и останатите граѓани да бидат што похумани. Еве овој фрижидер денес го поклонувам за децата за посебни потреби и со здравје да си го служат и со здравје да си го употребите. Оваа донација беше вистинско изненадување за дневниот центар, истакна дефектологот Весна Илова Ташева. Ваквите донации од страна на граѓаните на Валандово се почести и таа се надева дека и во иднина ќе продолжат со нивните хумани дела. Денеска во просториите на дневниот центар за деца со посебни потреби во Валандово, едно прекрасно изненадување не приреди нашиот сограѓанин Мио Лазаров. Тој ни донесе, односно донираше фрижидер за дневниот центар, кој што на нас би ни бил од голема корист, а од особено значење ни представува хуманиот гест кој што денеска го направи. И еве, ќе ја искористам оваа прилика денеска да му се заблагодарам за оваа прекрасна донација и се надевам дека ваквите донации во иднина ќе бидат што побројни. Она ваше малку што вие го давате за нас значи на вистина многу. Дневниот центар за деца со посебни потреби во Валандово работи од октомври 2015 година и го посетуваат околу 12 корисници. Тие секојдневно работат на најразлични активности и задачи. Овој центар во Валандово е прв од ваков вид и речиси 90% од семејствата на деца со посебни потреби од оваа општина се корисници на центарот.